Агенцијата за администрација распиша конкурс за вработување на седум лица на различни позиции во комуналното јавно претпријатие Водовод во општина Кочани. Станува збор за вработување на самостоен референт за платен промет, референт благајник, помлад соработник администратор на база на податоци, референт за односи со корисници, референт за административно-технички работи, самостоен референт за документација и виш соработник координатор за утужување во правна служба. Со овој оглас за вработување не се зголемува бројот на вработени во комуналното јавно претпријатие Водовод, туку се врши замена со оглед на фактот дека има вработени кои отишле во пензија. Значи, моментално имаме распишан оглас за седум административни работници во комуналното јавно претпријатие КJП Водовод Кочани. Истите се неопходност за комуналното јавно претпријатие со цел подобрување на услугите према самите корисници. Имено се работи од се отвара нова канцеларија на шалтерски систем во комуналното јавно претпријатие, каде што граѓаните ќе можат сите работи да ги вршат во таа канцеларија, дали е жалби, дали е поплаки, дали е отварање на предмети или за било каква услуга, наплата на комунални услуги и за било што. Инаку, како број на вработени во комуналното јавно претпријатие не се зголемува, значи природниот одлив, она што се работи за тековно пензионирање во претпријатието, се заменува со нови луѓе, каде што мораме да функционираме како претпријатие. Не станува збор за зголемување на број на вработени, не станува збор за ништо друго, освен за унапредување и подобрување на услугите кои што се нудат од страна на претпријатието. Лицата кои сакаат да конкурираат на овој оглас потребно е да ги исполнуваат основните општи услови, како и посебни услови во зависност од работното место на кое се конкурира, соодветно и бараното завршено образование. Условите треба да се поседуваат во моментот на пријавување во електронска форма. Рокот за пријавување е 15 дена сметано од денот на објавување на огласот. Кандидатите се должни пријавата да ја потполнат во целост, прецизно и со точни податоци. Пријавените кандидати на јавниот оглас ќе бидат известени за времето и местото на одржување на секоја следна фаза од постапката за селекција на административен службеник на интернет страницата на Агенцијата за администрација. Платата во просек ќе се движи нешто над 21.000 денари.